Фондацијата Трајчо Мукаетов има стипендирано вкупно 418 студенти. Од тие студенти веќе 150 студенти по фармација дипломирале, 129 студенти по медицина исто така ги завршиле своите студии. Заклучно со денеска 63 од дипломираните студенти веќе работат во компанијата Алкалоид. И тоа за мене исто представува една посебна гордост затоа што